Во Централниот дневник на регионалната телевизија О2 ке гледате. Започна со работа германски костел. Се намалува невработиноста во Охридско-Струшкиот регион, покажуваат официјалните податоци од агенциите за вработување на Охрид и Струга. Советниците дадоа амин за предлог одлуката за прифаќање иницијатива за експроприација на градежно земјиште во приватна собственост заради изградба на катна гаража. Од јули 2017 ке стартува новата чартер линија од Варшава до Охрид и обратно. Општина Охрид и Организацијата на Сојузот на борци од Народно-ослободителната антифашистичка војна на Македонија и нивните следбеници свечено го одбележа 11. октомври, денот на Народното востание. Собранието нема да се распушти во среда. Нова масовна гробница откриена во Кичевско. Во текот на денешниот ден од стар затрупан бунар во семејниот двор на лидерот на Дуи Али Ахмети во селото Зајас бе извадени повеќе коски. Шверц на марихуана спречија царинските службеници на граничниот премин Кјафасан во текот на вчерашниот ден. Денеска се одбележува Меѓународниот ден на бездомништвото. Стефани Донеска ја освои првата награда на Обштинскиот натревар Млади библиотекари. Вечерова ќе се одржи петтиот јубилеен концерт на ансамблот Билјана. Во дневников во обичајано избор на вести од светот и спортот. А започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Започна со работа германската компанија Костал, водечки извозник на технолошко напредни и иновативни производи во автомобилската индустрија. Катната гаража на дневен ред на седницата на Општина Охрид. Рускиот председател Владимир Путин ќе присуствува на 23-тиот светски енергетски конгрес во Истанбул. Останете со нас почитувани. Централниот дневник на регионалната телевизија О2 е во 20 часот. Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2. Германската компанија Костал денеска и официјално стартуваше со производствени активности за технолошко напредни и иновативни производи во областа на автомобилската индустрија. Станува збор за Браунфилд, производствен капацитет што ќе функционира во рамките на поранешните производствени капацитети на Охридски ЕМО. Германската компанија Костал и официјално стартуваше со производствени активности за технолошко напредни и иновативни производи во областа на автомобилската индустрија. Станува збор за Браунфилд инвестиција со производствена линија, што ќе функционира во рамки на поранешните производствени капацитети на ЕМО Охрид. Председателот на Костал групацијата Андреас Костал на денешната свеченост, со која што беше означен стартот на производствената инвестиција, истакна дека прагматичноста и интелигенцијата кои што ја детерминираат економската политика на Република Македонија била една од причините за нивната одлука да отворат своја филијала во Охрид. Костал has undertaken to invest Костал се согласи да инвестира 30 милиони евра во македонската фабрика во следниве 10 години и на долг рок и покрај високиот степен на автоматизација ние се надеваме дека ќе креираме 800 работни места. Председателот на владата за спроведување на избори Емил Димитриев во обраќањето пред присутните на свеченоста истакна дека отварањето нови работни места и пуштање на нови производствени погони се најдобра празнична честитка за граѓаните на Република Македонија. Нивната почетна инвестиција во поранешниот објект на ЕМО, Охрид, изнесува околу 5 милиони евра, а компанијата досега има вработено околу 40 лица на различни позиции. До крајот на 2016 година, бројот на вработените се очекува да се зголеми на најмалку 70 лица. А она што радува е што зацртаните планови на компанијата етапно и со сигурност се исполнуваат. Директорот на ТИРС Виктор Мизо изрази задоволство кое што Костал после направените детални анализи и истражување на инвестициските услови во земјата како Бугарија, Србија, Молдавија, Белорусија и Турција како најповолна дестинација ја избрале токму Македонија и Охридско-Струшкиот регион. Првичните разговори, како што кажа Алек, од негова страна беа иницирани во почетокот на 2013 година,
Крајот на минатата година беше подпишан договорот за реализација, но овие изминати 9 месеци активно и упорно се работеше денеска да бидеме сведоци на она што порано беше, ако сакате, можеме да видиме каков вид на објект и каква трансформација Костал успеа да направи во едно многу кратко време и да имаме нешто што може би други компании кои градат нови објекти не стигнуваат до овој квалитет и до ова големина на објект. На церемонијата на ставањето во погон на производствениот капацитет на Костал во Охрид присуствуваше и лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, кој меѓу другото истакна дека се работи за реализација на едно од ветувањата дадено кон граѓаните на Охрид за отварање на нови работни места. Планот име во овој дел да запосат околу 800 лица и во делот на Гринфилд инвестицијата дополнително уште 250 лица, така што над 1000 нови директни работни места ќе донесат за Охрид и Охридскиот регион, каде што влегуваат и Струга, и Вевчан, и Дебарца, може би пошироко. Веќе имаат околу 50 вработени, до нова година планираат вкупно 100 вработени, потоа постепено ќе го зголемуваат бројот на вработени до над 1000. Компанијата Костал постои веќе 100 години, а од семеен бизнис прерасна во една од 4 водечки фирми во светски рамки. Во Костал моментално има над 17.000 вработени во своите производствени капацитети на 46 локации во 21 држава на 4 континенти. Се намалува невработеноста во Охридско-Струшкиот регион. Активните владини мерки за вработување и влезот на странски инвестиции го препородија целиот регион кој што тонеше во невработеност. Првите позитивни ефекти веќе се чувствуваат. Новата инвестиција на германската компанија Костал, што денеска и официјално започна со работа, сврти нов лист и дополнително ја намали стапката на невработеност и го заживува регионот. Според евиденцијата на Агенцијата за вработување, во Охрид бројот на невработени лица за една деценија е речиси преполовен. Во евиденцијата за невработени за Охрид и Дебарца до 31 декември 2006 година биле регистрирани 12.393 невработени, а заклучно со 31 август годинава тој број изнесува 6.586 лица. Еве тука е веќе 2 години повеќе присутен Одева Електрик како странска инвестиција од Германија, која веќе во овој момент има повеќе од 210 вработени лица. Најнова инвестиција е инвестицијата на Костал Македонија, која еве сега денеска се совпаѓа и свеченото отварање на почетокот на работата на оваа инвестиција, која е регистрирана во минатата година, а веќе има реализирано повеќе од 43 вработувања. Исто така, од овие странски инвестиции, сепак треба да се, не треба да се пропушти, да ја спомниме и ЛТХ Леарница. Значи, тоа е инвестиција во рамките на поражнешна застава, односно херој то за Драгоевиќ, која вработува над повеќе од 470 лица. Струга е град кој што има многу иселеници, особено од струшките села каде што се водат како невработени, а сепак живеат со парите што им ги испраќаат нивните роднини од странство. Сепак, и во овој град невработеноста опаѓа. Овде имам еден податок, да речиме, пред да се донесе законот, кога ние ги водевме сите лица под една шифра. Значи, сите лица што се пријавуваа кај нас доаѓаа на секој 60 дена, и тогаш, значи, сите се смета за лица кои активно барат работа. Тогаш, значи, пред да стапи во сила и да почне се применува новиот закон, односно измените на законот, да бидам поточен, имавме 9337 лица невработени, тоа е датум 31.12.2006 година. Сега, значи, во овој момент, имаме како вкупна бројка, ако се земе, имаме 6116, од кои 2911 се активни баратели на работа и 3205 се она категорија што ви реков друго лице кое бара работа, односно пасивни баратели на работа. Од некогашен гигант, ова се остатоците задмени од некогашна Стружанка. Фабрика во која што беа вработени над 2000 стружани и охриѓани.
Охридскиот стопанствени Климе Шешовски оценува дека инвестициите што се реализираат во последно време го препородија Охрид, но и целиот регион. Според него, туризмот му носи приливи на Охрид, но само од туризам градот не може да живее. Индустријата мора да се врати, додава Шешовски. Затворањето на фабриките од 92 до 98 година беше за нас закупување на индустријата и правење Охрид од индустријски град, кој имаше 24.000 некаде работници, значи во мртов град. Не може Охрид да живее само од туризмот, мора да има индустрија, без индустријата нема ништо. Друго што сакам да напомнам, во времето на затворање 92-98, кога беше приватизацијата, значи кога имавме од 18% невработени, стигнавме до 38%. Да денеска со макотрпна работа на сите донесовне некои ексклузивни фирми тука за работа, така да веќе имаме денеска невработеност од 24%, што е една добра бројка. Дополнителни 1000 нови работни места ќе отвори германската компанија Костал, која што денеска во Охрид го значи почетокот на производството во Македонија. Советот на Општина Охрид денеска ја одржа 61-та седница. Пред советниците, меѓу другото, се најде предлог одлуката за прифаќање иницијатива за експроприација на градежно земјиште во приватна собственост заради изградба на катна гаража. Градските изграници по долги полемики ја усвоја и предлог одлуката за обезбедување на доместок за експроприација на недвижност за изградба на пешачката патека кон Горица. Советот на Општина Охрид денеска ја усвои предлог одлуката за прифаќање на иницијативата за експроприација на градежно земјиште во приватна собственост заради изградба на објект од јавен интерес од локално значење катна гаража. Но оваа предлог одлука беше поништена и повторно ставена на дневен ред на нова седница што беше свикана попладнево и изгласана со 12 гласа за. Причината е техничка грешка во бројот на една од парцелите на експроприацијата кои се содржани во предлог одлуката, но и поради тоа што немало цени за некои од нив. На денешната седница на Совет имаше 4 точки, од кои 2 точки се однесува на донесување на одлуки со кои што ќе се овозможи експроприација на имот за јавен интерес. Иако опозицијата се трудеше двете точки да ги поврзе, сепак првата точка беше поврзана со отпочнување на постапка со која што ќе се отвори правниот пат за јавното предпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор на Република Македонија, да може да отпочне постапка за експроприација на парцели, по што би следела изградба на долгоочекуваната и најавувана катна гаража во Охрид. Она што е карактеризираше седницата, што таа беше испреплетена со многу политички моменти, со многу политички настапи од страна на опозицијата, која што цело време мисли дека живењето во Охрид отпочнало од денес и отпочнало од оваа седница и често пати занемарувајќи ги проблемите на охридјани, кои што тие, додека беа на власт во два мандати во овој град, ги оставија. Седницата, подлочно предлог од луката што се однесува на катната гаража што треба да се гради во Охрид, беше проследена со бурни настапи од страна на советниците. Во врска со оваа точка, ставот на нашата партија и на нашата советничка група е дека секако катна гаража треба да има во Охрид. И шутер шо ви текне тоа да го направите. Меѓутоа, ние нема да денес на ова, за оваа точка да гласаме, од причина што ова е уште еден пропаганден трик кој што се презема класичен од оваа гарнитура. Јас се осеќам повреден дека овека ние ништо не сме направиле, дека сум јас делал таа криминална власт, така да мислам никој не може и добиви некој додека не докаже. Од предходната гарнитура, да ја подсетам само, имаше не предлог, него беше нацртана катна гаража. Јас може некој од вашите кои што беа предходниот состав, овде кад излизат и јавно кажат како таа катна гаража не се направи зграда. Заради лични интереси вие ќе зборувате за урбана мафија. Која е урбана мафија? Па како не спомна? Спомнавте, јас ви кажам, зашто не се направи катната гаража? Зашто гласавте да се направи зграда, а не катна гаража? Кога го имавте место до тука?
Втората точка од 61-та седница, која исто така предизвика долги полемики, а се однесува на обезбедување на доместок за експроприација на недвижност за изградба на пешачката патека Конгорица, со координација и објаснување од страна на стручните служби, беше донесена со 12 гласа за, 6 воздржани и 1 против. Третата и четвртата точка од дневниот ред, кои се однесуваа на измена на детални урбанистички планови за една катастарска парцела, советниците ги усвоија едногласно. Градоначалникот Никола Бакрачевски на денешната средба со собственичката на полскиот туроператор Рего Бис Габриела Манкисукули беше информиран дека во месеците јули и август оваа компанија воведува чартер линија од Варшава до Охрид и обратно. Доколку првата година биде успешна, полскиот туроператор најави зголемување на чартер летовите и бројот на туристите. Општина Охрид го поздравува деловниот потфат на Рего Биси, стои на располагање за помош околу промоцијата на Охрид на полскиот туристички пазар. На саемот што ќе се одржи во Варшава од 22 до 24 ноември годинава, ќе биде организирана презентација на Охрид, а можно е да се испечати промотивен печатен и видеоматериал на полски јазик, рече градоначалникот Никола Бакрачевски. Собственичката на туроператорот Рего Бис Габриела Манка Сокули рече дека веќе е постигнат договор со ТАФ Македонија, нивните чартер летови да се реализираат секоја среда во месеците јули и август со авиони со капацитет од 180 до 200 патници. Нашите почетни проценки се дека идната година преку нашата компанија во Охрид ќе донесеме 3700 полски туристи, со оптимизам дека таа бројка од година во година ќе се зголемува, рече Сокули. На средбата на која учествува и представникот на туроператорот Фибула Асим Меджедовик и помошникот на раководител на секторот за туризам и локален економски развој Ирена Здравеска Спасеска, се разговараше за организацијата на кружни тури за полските туристи, како и за збогатување на понудата со алтернативни форми на туризам. Општина Охрид и Организацијата на Сојузот на борци од Народно-ослободителната антифашистичка војна на Македонија и нивните следбеници свечено го одбележаа 11. октомври, денот на Народното востание. Културно-уметничката програма ја збогатија Охридскиот хор под диригентство на Борим Хидри, учениците од гимназијата Свети Климент Охридски, Сретен Стрезовски, Поликсена Тунтева и Сара Паункоска, младиот виолинист Данијел Мојсовски и Емилија Маринова. Со пригодна свеченост се одбележа 11. октомври, денот на Народното востание. На свеченоста пред присутните се обрати градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, кој истакна дека одбележуваме 75 години од почетокот на Народното востание во 1941 година и со почит се сеќаваме на сите борци и херои, на сите синови и ќерки на нашата татковина, кои учествуваа во големата борба за слободна и независна Македонија. Благодарение на нивната пожртвуваност во народно-ослободителната борба и антифашистичката револуција, денес ја живееме слободата, своји сме на своето и во наши раце е иднината на нашата татковина, Република Македонија. Во рамки на културно-уметничката програма настапија Охридскиот хор под диригентство на Борим Хидри, учениците од гимназијата Свети Климент Охридски, Сретен Стрезовски, Поликсена Тунтева и Сара Паункоска, младиот виолинист Данијел Мојсовски и Емилија Маринова. 11. октомври не представува само придржување на македонскиот народ кон светската антифашистичка коалиција во Втората светска војна, туку истовремено неговата големина е во спојување на временскиот континуитет, на вековниот стремеж на македонецот за освојување на својата територија и приклучување на својот народ и својата држава кон големото светско семејство на народите. Одбележувањето на 11. октомври, денот на Народното востание, продолжува вечерва во 20 часот во Центарот за култура Григор Прличев со концерт на музичката група Билјана Јуниор и утре во 11 часот кај спомено обележието од Народно-ослободителната борба во градскиот парк ќе се полага свежо цвеќе. 11. октомври 1941 година представува врвен израз и логичен продолжеток на револуционерните и слободарски
традиции на македонскиот народ, изразени на сите претходни востанија во минатите векови и децении. Македонскиот народ во тие судбоносни моменти се определи за борба против робството, против фашизмот, заедно со Светската антифашистичка коалиција, борба за остварување на вековниот сон за национална слобода и своја држава. Се вели во делот честитката на Сојузот на борците. Во продолжение на истата додаваат. Учеството на вооруженото востание во народно-ослободителната борба беше револуционерен и патриотски долг на сите слободолюбиви сили. Најнапредните интелектуалци, работници, селани ја прифатија таа определба. И затоа народно-ослободителната борба во Македонија имаше масовен карактер и се случи војската да биде народ, а народот беше војска. Од народно-ослободителната војна израз на грандиозното асномско дело Слободната македонска држава. На првото заседание на Асном се случи вториот слободарски и победоносен Илинден. Се реализираа вековните стремежи на македонскиот народ за добивање национална и социјална слобода. Прославувајќи го овој ден и сеќавајќи се на жртвите, ние со почит и благодарност се поклонуваме пред ваквата борба и пред олтарот на сите паднати борци за слободна и самостојна Македонија. Со оваа борба, нашиот народ на најдобар можен начин го докажа својот државотворен капацитет и право на изградба на самостојна, суверена и слободна држава. Нека ни е честит и вековит 11. октомври, денот на народното востание на Македонија и денот на борецот, велат од Сојузот на борците од Охрид. Нема иницијатива за распуштање на парламентот до собранискиот спикер, а со тоа и нема рокови за предвремените избори договорени во декември, објаснуваат стручните служби. Се поизвестно е дека парламентот нема да се распушти во среда, односно 60 дена до избори, а на тој ден закажана е и пленарна седница со повеќе закони по скратена постапка. Причините партиите ги гледаат во расправата за предлог буџетот за следната година. Да се распушти парламентот, потребна е иницијатива од пратеничката група или пратеник. Се до тогаш собранието ќе работи според уставот, односно додека има мандат, велат од кабинетот на Трајко Велјановски. Нова масовна гробница откриена во Кичевско. Во текот на денешниот ден, од стар затрупан бунар во семејниот двор на лидерот на Дуи Али Ахмети во селото Зајас, беа извадени повеќе коски, за кои првично се предпоставува дека се од 1913 година, односно од балканските војни и се на етнички албанци. Увид на лице место изврши јавен обвинител од Гостивар, а се очекува наредните денови основното јавно обвинителство од Гостивар да излезе со конкретни информации околу овој случај. Масовна гробница пронајдена во семејниот двор на лидерот на Дуи Али Ахмети во селото Зајас Кичевско. Пронајдени се повеќе десетици остатоци од коски, а според првите неофицијални информации се предпоставува дека станува збор за остатоци на 10 до 60 луѓе. Јавен обвинител од Гостивар со стручна екипа извршија увид на лице место, а присутни беа и полициски екипи од полициската станица од Кичево. Поранешниот градоначалник на Зајас, Мусли Муслиу, сегашен координатор на Обштинската комисија за ексхумација, изјави дека тие како поранешна локална власт имале сознание за постоење на вакви масовни гробници во овој регион и затоа го изградиле и мемориалниот центар на мајката Албанка во Зајас. Коските се пронајдени во стар затрупан бунар во дворот на Ахмети, за кој се предпоставува дека се од балканските војни од 1913 година. Ова е намерно копано тука за да се пронајде нешто? Не, добро, случајно. Не е случајно. Овие места ние ги имаме вака... Копањето тука било цел да се пронајдат коски? Имахме сознание дека има овде луѓе, ама не сме знали дека се луѓе прво се издорени, потоа се иструбани. Тука се копаше баш заради тоа? Да, тука, намерно се копаше. Значи не за нешто друго да се работи, туку намерно за тоа? Не, да не се градело куќа, нешто? Не. Значи намерно се копаше? Дорогно, самата куќа на Али Ахмети бил уредена со бекатронки, ние и тоа го срушивме, фактички. Значи имахте некои сознанија дека е можно да има? Не, имаме точни сознанија. Овие се луѓе што доста исторички баха сознание и имаме докази од самото население дека овие луѓе биле прво убиени, изгорени и ископани во постоечкиот бунар и затрупани.
дали станува евентуално збор за луѓе со албанско етничко потекло? Да, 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 да. Од овој регион тука. Од овој регион е само значи луѓе со етнички албанско население. Истрагата продолжува и понатаму. Извадените коски ќе бидат предмет на понатамошна анализа, а основното јавно обвинителство од Гостивар се очекува деновиве да излезе и со официјална информација. Инаку, ова е втор случај на пронајдена масовна гробница во Кичевскиот регион по пронаоѓањето на 60 на черепи и коски во пештера помеѓу кичевските села, Бачишта и Тајмиште. Шверц на марихуана спречија царинските службеници на граничниот премин Кјафасан во текот на вчерашниот ден. Другата е откриена при спроведување на редовна царинска контрола. Имено вчера, во 16 часот и 30 минути за влез во Република Македонија, се пријавил 43-годишниот македонски државјаник Е.М. кај кого е откриена другата и кој што е лишен од слобода. Стефани Донеска ја освои првата награда на Обштинскиот надпревар Млади библиотекари. Надпреварот е во организација на Националната установа библиотека Григор Прличев од Охрид, а освен прикладната награда за прво место, младата Стефани сега ја очекува учество на републичкиот надпревар, кој што ќе се одржи на 28. овој месец во Велес. 14-годишната Стефани Донеска е добитник на првата награда на Обштинскиот надпревар Млади библиотекари. Надпреварот кој е во организација на Националната установа библиотека Григор Прличев од Охрид се одржа на 6 октомври во просториите на библиотеката. Право на учество на Обштинскиот надпревар има ученици и членови на библиотеките од основните училишта од Охрид. Стефани за себе вели дека не се надевала дека ќе го освои првото место, но за секој оној кој што го учил материјалот е лесно да постигне успех. Јас за овој надпревар се подготвував 6 дена заедно со мојот ментор Наташа Митреска. Прв пат учествувам на овој надпревар и општо на надпревар, прв пат учествувам и многу сум задоволна од ова што го постигна. Првата награда со себе носи и свој бенефити, а освен дипломата за прво место, Стефани освои сет книги од библиотеката во Охрид. Со освоеното прво место таа се здоби и со право на учество на републичкиот надпревар за млади библиотекари, кој ќе се одржи на 28. октомври во Велес. На надпревар имаше 13 учесници, јас во тие 13 успеав да бидам прва и многу сум задоволна за овај постигнат успех. Се надевам дека исто успех ќе постигнам и на државниот. Доколку го постигне истиот успех на републичкиот надпревар, за победникот е овозможена мотивирачка награда. Вечерва ќе се одржи петтиот јубилејен концерт на ансамблот Билјана. Ансамблот ќе има и гости на концертот, кој што е посветен на 75 годишнината од Народното востание. Ќе настапат и Јоко Таневски, Петар Нечовски, Симона Поповска и Мартина Костова, кои што ќе придонеса за уште поубава атмосфера. Од ансамблот Билјана истакнаа дека се задоволни од тоа што го сработија во изминатиот период, но секогаш може повеќе и се надеваат дека во континуитет ќе проложат со работа, со што ќе се издигнат на уште повисоко ниво. Љубителите на изворната музика ќе имаат можност да уживаат во петиот јубилеен концерт на ансамбл Билјана. Оваа година се одбележуваат 5 години од првиот самостоен концерт на ансамбл Билјана јуниор и 65 години од формирањето на оваа група. На концертот ќе изведеме песни од нашиот репертоар кои се помалку познати, но многу значајни за Охридјани, истакна Јован Поп Стефанија. Како четврта трубадурска генерација, наследници на ансамблот Билјана, ова година морам да напоменам дека се обележуваат и 65 години од формирањето на ансамблот, така почна да се одржи овој концерт традиционален во 2012 година. Сакаме да ја чуваме таа традиција, меѓутоа како и секој млад човек сакаме и нешто свое да оставиме за себе. Секако, како што е и насловен концертот, ансамбл Билјана и пријателите, неизбежни се познатите охридски и македонски изворни песни во изведба на Мартина Костова, Симона Поповска, Петар Нечовски и Ѓоко Танески, кои како гости на концертот ќе придонесат за уште поубава атмосфера и добро расположение на сите присутни. Велам, секогаш може подобро. Секако дека сме задоволни, меѓутоа, знаете како нешто што ќе остави зад себе, ти кажува колку треба да работиш и колку треба да одиш нанапред, секогаш може подобро и се надевам дека ќе продолжиме со тој тренд на работење и оставање нешто што ќе остане.
Концертот ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев, а е во склоп на одбележувањето на 75 години од Народното востание. Влезот е слободен. Во дневникот на О2 почитувани следува метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте централното издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатна вечер.